Почитувани граѓани на Струга, почитувани представници на медиумите, започнаме еден проект за непосредна комуникација, близина со граѓаните, така наречен отворен кабинет. И тоа е во рамки на мотото кое што работи МВР веќе подолг период, МВР за граѓаните. Идејата е да разговараме непосредно, јас и мојот кабинет, за прашањата кои што ги засегаат граѓаните од различни градови, различни општини во државата. И секаде каде што ќе можеме да организираме вакви средбини за државата, тоа ќе го правиме интензивно во наредниот период. Денеска ми е задоволство што овде во ОВР Струга го правиме тој отворен кабинет, отворен ден со граѓаните, имавме можност да разговараме со граѓаните. Најпрвин имав работен состанок со раководството на секторот за внатрешни работи Охрид и одделението за внатрешни работи во Струга, на кое што ме брифираа за безбедносната состојба и за постигнатите резултати до сега. Можеме да оцениме дека безбедносната состојба на територијата на секторот за внатрешни работи Охрид е генерално мирна, стабилна и без елементи на нарушување. Подетално ме информира и за подрачјето на ОВР Струга, кое што практично има исти резултати и проценки во делот на безбедносната состојба. И тука сакам да споделам некакви конкретни резултати и бројки. Вкупниот криминал на подрачјето на СВР Охрид во изминате 5 месеци од 23-та година, ако споредиме со истиот период од 5 месеци од 22-та година, има намалување за 22%. Во делот на тешките кражби во текот на 2023-та година имаме намалување во овој вид кривични пријави за 38%. Класичниот криминал исто така на територијата на СВР Охрид во првите 5 месеци од 2023-та година бележи намалување за 20% споредбено со истиот период во 2022 година. Се бележи намалување и во делот на економскиот криминал, каде што годинава имаме намалување за 38% во споредба со истиот период од минатата година. Позитивен тренд се бележи и во областа на сообраќајот, каде што имаме намалување на бројот на сообраќајните незгоди, и за одбележување дека за истиот период од 5 месеци имаме извршено изброј на контроли, меѓутоа прекршоците се намалуваат. Тоа значи дека расте јавната свест во однос на почитувањето на законските правила и прописи во делот на сообраќајот. Исто така, организирани се низа на настани од одделот за превенција, превентивни настани кои што имаат за цел да работат во одредено подрачје кое што е интерес за граѓаните на подрачјето на СВР Охрид. Вакви активности имаме 52 превентивни активности реализирани на подрачјето на секторот. На подрачјето на ОВР Струга во првите месеци од 23-та година, компаративно со истиот период од лани, бележиме намалување за 28% на вкупниот број на кривични дела, додека класичниот криминалитет е намален некаде за 31% споредбено исто така со овој период од 5 месеци со 2022 година. Јас сум убеден дека колегите од СВР Охрид, од ОВР Струга и во натамошниот период ќе продолжат со интензивните активности насочени токму кон стратешките приоритети кои што ги има Министерството за внатрешни работи, се со цел да се намалува криминалитетот, да расте ефикасноста на полицијата и на тој начин да се зголемува безбедноста на ова подрачје. Благодарам.